Ова се настаните од денес. Општина Охрид парично ќе награди пожарникари и членови на доброволни противпожарни друштва кои секојдневно се бореа со пожарите. Наследниот Владин Повик, Општината ќе аплицира со проектот за искористување на свиничките извори. Поради протек на време, одново започна судскиот процес за инцидентот со Христијан Пендиков. Продолжува до изградбата на канализационниот систем во Мешеишта. Расте бројот на загинати во катастрофалните поплави во Шпанија. Смртниот биланс се искачи на најмалку 95 лица. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува Метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме претежно сончево време со максимална дневна температура до 17 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, четврток кон петок, ќе превладува претежно ведро, ветровито и студено време со локална облачност. Во петок од северна кон североисточна Европа ќе се поместува центар на поле на низок воздушен притисок, кој што во северна и североисточна Европа ќе условува нестабилно време со врнежи од дожд, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер, а во крајните северни и североисточни предели врнежите ќе бидат од снег. Врнежите од дожд ќе продолжат и на Пиренејскиот полуостров, каде што во предходните денови предизвикаа катастрофални поплави. Во останатите делови од Европа ќе превладува стабилно време со зголемена облачност. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Ќе биде посвежо со благо опаѓање на максималните дневни температури, кои ќе се движат од 14 до 22 степени. Во Македонија во петок по студеното утро со утрински температури кои што ќе се движат во интервал од минус 2 до 8 степени. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево, топло и ветровито време со појава на локална облачност. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат до 13, односно до 22 степени. Во Охрид во петок ќе превладува претежно сончево и релативно топло време со појава на локална облачност. Минималната температура од 6 степени, додека пак дневната ќе достигне до 17 степени. Во Охрид во сабота ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност со температура до 19 степени. Во недела, умерено облачно и посвежо време со повремени и кратки сончеви периоди. Минималната температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 13 степени. Во понеделник, по студеното утро, сутринска температура од 3 степени, во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со дневна температура до 14 степени. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со драй клининг или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за драй клининг, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги и за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени.
вкусните печиво од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Пожарникарите кои во критичниот период кога Охридскиот регион летово беше зафатен од неколку големи пожари, беа постојано на терен во борба со огнената стихија. Општината парично ќе ги награди. На предлог на командирот на територијалната противпожарна единица на списокот за награда се 19 пожарникари и неколку членови на две доброволни противпожарни друштва. По оваа точка на денешната седница на Совет се разви бурна дискусија. Одговорницата беше побарано да бидат наградени сите пожарникари, да се наградат и вработените во јавните предпријатија кои беа ангажирани за помош во гаснењето на пожарите, како и доброволци. Советот на Општина Охрид донесе одлука парично да бидат наградени учесници во гаснењето на пожарите кои летово ја зафатија Општината. Советниците едногласни дека треба да се уважи пожртвубаноста и храброста на оние кои беа на првите линии во борба со огнената стихија, која беснееше на Галичица, на Илинска планина и во реонот на Косел и Опеница. Но по оваа точка на дневниот ред на денешната седница се разви дискусија за тоа кој е опфатен со одлуката, а кој е изоставен и дали истата е фер кон сите кои по службена должност или доброволно учествуваа во гаснењето на пожарите. Одлуката е неподполна, необјективна и нехумана, кажа одговорницата советничката од СДСМ Живка Ангеловска. Таа праша според кои принципи, методи и мерливи параметри се утврдило кои пожарникари ќе бидат наградени, а кои не. Одлуката не смее да биде селективна и да предизвика раздор во службата, посочи советничката и предложи истата да се измени и да бидат наградени сите пожарникари во работен однос во територијалната противпожарна единица, а кои во периодот на големите пожари не користеле отсутство од работа по разни основи. Јас верувам дека, како и во секоја институција, така и таму владее некој ред, владее и некоја хиерархија, и дека луѓето, вработените, работат онаму каде што ќе бидат распоредени од страна на предпоставениот, а не можат доброволно сами да одат таму каде што сакаат да одат. Како второ, пожарникарството не представува волонтерство. Пожарникарите не се волонтери, не се доброволци, а во ова прилика, кога веќе ги спомнувам доброволците во најмала рака, треба да ги спомнеме, да ги испочитуваме и да ги поздравиме сите оние наши сограѓани кои што учествува во гасењето на пожарот, местното население, поединци, имаше различни здружувања, различни групи кои што се одважија, имаа доблес, имаа храброст да помогнат. Ангеловска потенцира дека тоа што се наградуваат само одреден број пожарникари наметнува сериозно прашање зошто територијалната противпожарна единица работела со половина од својот капацитет, дали успевала да ги испочитува прописите од работни односи и зошто целата тежина во критичниот период ја ставила само на 19 вработени. На тоа командирот Борко Јанкуловски со одговор дека единицата заедно со командниот кадар број 39 пожарникари, но дека изминатите години не се мислело какви кадри се вработуваат по пожарната и дали истите можат да одговарат на тежината на професијата. Дел од пожарникарите, кои не се ставени на списокот за награда, користеа боледување, дел не се одзваа на повиците,
кога јас ги правев во вечерните сати тимовите за наредниот ден, не креваа телефони. Затоа, по-добро никој да не биде награден, него да бидат сите пожарникари наградени. Дело некои пожарникари кои не се ставени во наградите, во списокот за награда, како што знаете, не се само пожарите на отворен простор, ние имаме и пожари в урбани средини и сообраќајни незгоди. Некои по-квалитетни пожарникари мора да бидат да дежураат во противпожарниот дом. Ангеловска му реплицираше на командирот дека за тие што не се одзвале на повиците, законот предвидува дисциплински постапки и казни, па дури и престанок на работен однос. На тоа одговори секретарот на општината. Лесно е да се каже дека има постапка за казнување и така натаму, за тие што не одговориле од пожарна да учествуваат во гасењето. Меѓутоа, доколку некој се крие и не сака да оди, мислам, залудно е да работи во пожарна, залудно е да разговараме за било што, а и да почнеш постапка дисциплинска, многу тешко е, потоа да одиме и по судови и така натаму, тешко можеме да докажеме дека на вистина тие одбиле. И јасно ви е на сите тоа. Има и луѓе кои што се вработени у пожарната и кои што се повозрасни, кои што не можат да присуствуваат на одоправдани причини. Во дискусијата на денешната седница советници побараа да се наградат и вработени во јавните предпријатија кои помагале во гаснењето на пожарите, волонтери, граѓани и доброволци. Советникот Наум Јамандиев упати предлог до командирот на територијалната противпожарна единица. Да изработите правилник за наградување на волонтери. Колегите имаат право на забелешки и тоа е се во ред. Значи, мора да постои предходно правилник по кој што ние мора да се раководиме како советници за да ги изгласаме. Овие. Така. Значи, мора да имаме однапред подготвен критериум. Барањето на советничката Ангеловска за измена на одлуката не беше прифатено од мнозинството во Советот, пошто беше изгласано парично да бидат наградени учесници во гаснењето на пожарите согласно подготвениот список од страна на предлагачот. Со оваа одлука се наградуваат 19 пожарникари од територијалната противпожарна единица Охрид и членови на две доброволни противпожарни друштва, ентузијаст од Охрид и повардарец од Неготино, за што од буџетот се издвоени 580.000. Денари. Советниците на денешната седница изгласаа измени и дополнувања на разбойната и годишната програма за уредување на градежното земиште и беше извршена алокација на средства во буџетот за 2024 година. Целта е да се предвидат средствата во буџетот и да се почнат постапки за избор на изведувачи за проектите кои беа одобрени на општината на повикот од владата за реализација на капитални проекти со државна помош. На забелешка дека се аплицирало со мали проекти кои може сама општината да ги реализира, секретарот одговори дека секој проект е важен за подобрување на животот на граѓаните и додаде дека веќе на наредниот повик ќе се аплицира со проектот за искористување на свиништките извори. На денешната седница на Совет беа изгласани измени и дополнувања на развојната програма за уредување на градежно земјиште за 2024-2026 година и програмата за уредување на градежно земјиште за 2024 и измена на распоредот на средства во општинскиот буџет за 2024 година. Причина за тоа се доделените финансиски средства од страна на владата за одобрените 10 инфраструктурни проекти со кои аплицираше општината и за кои веќе се подпишани договорите. Измените по програмите се потребни за да се предвидат средства и да почнат постапки за избор на изведувачи за проектите, кажа секретарот Александар Китески. Во однос на проектите со кои аплицираше на повикот Општина Охрид, советникот од ВМРО НПА Ванчо Костовски смета дека наместо асфалтирање на улици, подобро ќе беше државната помош да се искористи за поголеми проекти, кои ќе носат, како што рече, нова вредност, ако и самата Општина не може да ги реализира ниту со 2-3 буџети. Мојот предлог би бил, ако би имал шанса да го предложам, ако се знаеш ово како совет однапред, ќе беше да се направи еден поголем проект како водоснабдување, дополнување на водоснабдувањето на општина Охрид, односно така познатите свиништи извори,
со кој што ќе се донесеше нова квалитетна вода за пиење без калциум карбонат во себе и ќе беше по природен пат, така што јавното предпријатие водовод ќе беше ќе беа му намалени сметките за електрична енергија, бидејќи по природен пат водата ќе доаѓаше до резервоарите на општина Охрид. И тоа ќе останеше едно тој проект ако се направи на 30 на години Охрид ќе немаше проблем за водоснабдување. Исто така на истиот тој можеше една до две хидроцентрали да се направат, да се искористува исто вода што да пиене за хидроцентрали и ќе се носеше нова вредност, значи ќе имаше дополнени средства општината или на тоа јавно претпријатие кој што ќе стопанисуваше со тој водовод. Така што не е дека ова не треба да се направи, меѓутоа вакви улички асфалтирања може да се направат од самиот буџет. Секретарот Китески посочи дека секој еден проект кој е за доброто на граѓаните на Охрид треба да се поддржи. Реконструкциите на улици, фекална канализација, водоводна линија, целосна промена на опремата на пумпната станица Метропол исто така многу важно за понатамошното функционирање на водовод, со што би се намалиле трошоците на јавното предпријатие, истакна општинскиот секретар. Покрај овај повик што беше сега и со кој што ни се одобрени околу 2 милиони и нешто. Следната година во февруари ќе има нов јавен повик од страна на владата на Република Македонија, каде што наместо 40 евра по глава на жител ќе добиеме околу 130 евра по глава на жител во Охрид, а тоа се некаде околу 7 милиони евра за следната година. Наш план, го спомнавте, проектот Свинички извори. Да, е наш план да го донесеме. Ние, ако се сеќавате и на претходни седници на Совет, го имаме споменато како проект. Точно пред 2 години, на лице место, направивме испитување на изворите, каде што се утврди дека има доста голема снага, каде што доколку се донесе таа вода и Охрид се водоснабдува од Свинички извори, околу 60% од градот би се водоснабдувал по природен тек. Да, е тоа во нашиот план и се надевам дека на следниот повик ќе пристапиме кон реализација на тој проект. Но Китески додаде дека реализацијата на проектот Свинишки извори, кој би чинел од 6 до 8 милиони евра, е скап проект и ќе се одвива во неколку фази. Изрази надеж дека првата фаза би започнала со добивање средства од државниот буџет последниот повик на владата во февруари следната година. Поради протек на време, одново започна судскиот процес за инцидентот со Христијан Пендиков, секретарот на сега затворениот бугарски клуб во Охрид, кој на 19 јануари лани беше претепан пред угостителски објект. Во судот сведочеше таткото на еден од обвинителите. Пендиков не беше во судница, тој живее во Бугарија. Поради изминати 90 дена од последното одржано рочиште, одново започна судскиот процес за Пендиков. Пред присутните сведочеше таткото на еден од обвинетите, кој кажа дека во нивното семејство никогаш не имало национална омраза. Напротив, за време на потонувањето на бродот Илинден, лично учествувал во спасителната акција, за што добил и орден од бугарската држава. Одбраната предложи доказ да биде видеоизјава на Пендиков дадена за бугарската телевизија, на што се противеше обвинителство. Ако дозволи судот да се репродуцира таа снимка, ќе видите што изјавува за тој настан, а што изјавува после неговото гледање на видеоснимката што ја предложи обвинителката. Пендиков и овој пат не беше во судницата, тој по инцидентот живее во Бугарија. За оштетината страна, интервју за телевизија не е релевантен доказ. Таа снимка со право обвинителката констатираше дека не е докажено дека е релевантна во смисла дека е навистина од тој медиум, на кој датум. Кажувањата, гостувањата, излегувањата пред медиуми е нешто кое што не е релевантно. Обвинителство ги товари обвинетите за тешка телесна повреда од омраза поради национална и етничка припадност, а тие и денес се изјаснија за невини. Инцидентот со секретарот на сега затворениот бугарски клуб во Охрид се случи лани на 19 јануари. Случајот предизвика тензии во односите меѓу Софија и Скопје.
Продолжува до изградба на канализациониот систем во село Мешеишта, на деловите кои не беа опфатени со првичниот проект од пред неколку години, информира градоначалникот на ДПРЦ Зоран Ногачевски. Во село Мешеишта продолжува до изградбата на канализациониот систем во деловите, односно улиците, кои не беа опфатени со првичниот проект од пред неколку години. Општината издвоила дополнителни средства од буџетот за 2024 година во износ од 4.188.420 денари за доизградба на уште 6 канализациони краци во вкупна должина од 750 метри и 25 ревизиони шахти, информира градоначалникот на ДПРЦ Зоран Ногачевски. Предходно оваа година беа изградени 7 секундарни краци во должина од 590 метри и 16 ревизиони шахти, за што беа инвестирани околу 2.600.000 денари, од кои 2.500.000 беа обезбедени од Министерството за животна средина и просторно планирање, програма за животна средина за 2024 година, а останатите беа од буџетот на општина ДПРЦ за 2024 година. Според тоа, во текот на оваа година за доизградба на канализационната мрежа во село Мешеишта, општината инвестира вкупно 6.802.682 денари или околу 110.000 евра, вели градоначалникот Ногачевски и додава дека општината ќе издвои дополнителни средства и во буџетот за 2025 година за доизградба на преостанатите неколку канализациони краци. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Расте бројот на загинати во катастрофалните поплави во Шпанија. Смртниот биланс се искачи на најмалку 95 лица во најсмртоносната поплава во оваа европска земја во повеќе од 50 години. Билансот веројатно ќе се зголеми бидејќи има многу исчезнати луѓе, изјавил владиниот министер Торес за јавната телевизија Еспања. Поројните дождови не престануваат и властите советуваат граѓаните да се воздржат од патување во погодените области поради оштетувањата на патната и железничката инфраструктура. Околу 155.000 домови во регионот на Валенсија се без електрична енергија. Ситуацијата е критична, особено во провинцијата Албасете, каде спасувачките екипи интензивно трагаат по исчезнати лица. Европската Унија го активираше својот сателитски систем Коперник за да помогне во координација на шпанските спасувачки тимови, изјавила шефицата на комисијата Урсула фон дер Лајен на пресконференција во Брисел, додавајќи дека блокот исто така понудил да го користи својот механизам за цивилна заштита за да испрати дополнителни засилувања. Премиерот Педро Санчес прогласи тридневна национална жалост. Во ресторан во Берлин утрово избувнал пожар, а според информациите на противпожарните служби, во инцидентот повеќе лица се полесно повредени. 4 лица биле префрлени во болница поради вдишување чад. Според портпаролот на противпожарната служба, пожарот избил во приземието на стамбено-комерцијална зграда, а подоцна преку системот за вентилација се проширил и на првиот спрат. И неколку соседни објекти биле оштетени. Станарите биле навреме евакуирани од зградата. Над 100 пожарникари се бореле со пламените јазици. Се уште не е позната причината за пожарот. Едно лице загинало, а повеќе од 70 се повредени во невремето кое на Тајван го донесе силниот тајфун Конгреј, најголемата бура во последните 30 години, со еквивалент на ураган од четврта категорија. Околу 8600 луѓе се евакуирани во засолништа поради поплавите предизвикани од обилните врнежи и налетот на ветровите кои дувале со удари до 250 км на час. Воздушните и железничките линии се прекинати, а училиштата и институциите се затворени. Синоптичарите соопштиле дека откако ќе го погоди источниот брег, тајфунот значително ќе ослабне и ќе се упати кон тајванскиот теснец, но сепак ги повика жителите ширум островот да останат дома поради ризикот од силни ветрови. Трамп со ново шоу во предизборната кампања. На митинг во Висконсин пристигнал со камион за ѓубре, облечен во комунално елече. Театралниот настап на Трамп беше одговор на коментарите на председателот Џо Бајден, кој според Трамп гласачите на републиканците ги нарекол ѓубре. Трамп потоа коментирал изјавата пред своите следбеници на социјалните мрежи, истакнувајќи дека 250 милиони американци не се ѓубре, реферирајќи на зборовите на Бајден. Белата куќа подоцна ги разјаснила зборовите на Бајден, тврдејќи дека тој мислел на комичарот Тони Хинчклиф, кој го нарече Порто Рико, пловечки остров на ѓубре на митингот на Доналд Трамп во Нью Йорк. Тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk и на профилите на ТВМ на социјалните мрежи. Пријатно!